Во општина Неготино со полна парја се работи на изградбата на две тениски игралишта со тврда подлога. Веќе е поставена фината асфалтна подлога, а во периодот што претстои ќе се постави акрилната подлога, оградата и осветлувањето. Градоначалникот на Неготино е задоволен од интензитетот со кој што се реализира овој проект. Денес се наоѓаме во населбата Саат Кула, каде што се реализира проектот за изградба на две тениски игралишта во град Неготино. А проектот го реализираме заедно со Агенцијата за млади и спорт, кој е во вредност од 9 милиони и 200 илјади денари. Еве, сега гледаме дека сме во фаза на асфалтот е веќе завршен, значи со асфалтирањето е завршено. Гледам дека е поставен слој на многу фин асфалт, каде што врз него треба да стои тврдата подлога, односно акрилната подлога, која е специфична за ваквите тврди терени, секаде каде што се градат. Сметам во разговор со стручните лица кои го изведуваат проектот, тоа е од компанијата Конструктор, кои гледам дека доста ревносно, доста брзо го работат тоа и тие ми рекоа дека до крајот на ноември месец комплетно целиот проект ќе биде завршен. Сега се направени сите изводи за светлосните уреди, за рефлекторите, мрежата каде што ќе биде поставена, веќе и одводот е во крајна фаза и мислам дека со комплетно заградување на целиот проект, тоа е некаде, значи, крајот на ноември месец, ќе може да бидат пуштени во употреба овие тениски терени од ваков тип.